Универзитетската телевизија и Универзитетското радио УГД ФМ продолжуваат со представување на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчево пресред на уписите во 2016 година. Најдобар начин да слушнете и да видите што нудат факултетите и зошто треба да препознаете својата иднина на Универзитетот Гоце Делчев и на неговите факултети, секако е разговорот со првите луѓе на факултетите. Денеска ќе говориме за економскиот факултет и наш и ваш гостин е деканот на економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Трајче Мицески, со кој што ќе разговараме за овој факултет, кој што секако има свое големо значење за образовниот систем во држава, но и за стопанството, бидејќи треба да вади кадри кои што ќе придонесат понатаму во економијата и менеджментот. А нашиот денешен гостин е на некој начин уште како квалификуван за тој дел и на вистинското место да го води економскиот факултет, бидејќи е доктор и на економски науки, но и на менеджмент. Декане, што значи тоа што имате практично докторат од двете области, бидејќи своевремено можеби економските факултети нудеа само еден дел, а менеджментот добива многу во последно време на значење? Благодарам, јас ве поздравувам. Ве поздравам вас како новинар и екипа на нашата телевизија и поздравувам и гледачите на телевизијата. Вие сте прекрасни личности со цврсти трајни вредности кои на вистина човечки се несуваат воопшто во животот. Тоа значи моето едуцирање не престана после докторатот на економски науки. Бидејќи во стопанството видов колку значи да бидеш од една страна едуциран до областта на потесните науки од економијата, иако е таа широка наука во секој случај, но сепак утре другиден за да се води едно предпријатие на организација, а точно тоа нашиот факултет го нуди преку економските науки, мора да бидеш едуциран од област на менеджментот. Така да јас бев вонреден професор со звањето кога го заврши вториот докторат. Сигурно видикот се проширува, повеќе ги познаваме луѓето, повеќе знаеме состојбата, менеджментот отвора виду како да се движиме во иднина, како да ги следиме напредните техники, технологии и активности кои ги имат во светот. Така, економскиот факултет има свои студиски програми кои што некои се активни, некои се во фаза на акредитација. Кои се активни, каква е состојбата, што е понудата во поглед на студиски програми? Да, благодарам. Значи, ако ме прашате мене сега да почнам одново после гимназијата, на кој факултет би се запишал, сигурно би се запишал на економски факултет со поддршка понатаму на тој менеджмент, психолошки одел менеджментот. Економскиот факултет во Штип се разви заедно со развивањето на Универзитетот Гоце Делчев. Штип. Се формираме 2007 година и од тогаш до сега континуирано работиме на нашиот развој и раст. Ние се едуцираме и ги едуцираме студентите во согласност на самото време кое го налага и самиот простор на живење. Така да економскиот факултет нуди многу широки области на проучување. Имаме тековни програми кои понатаму ќе ги спомнам и програми кои веќе се за зачеток и кои ќе се акредитират. Тоа значи само да кажам дека местово на кои сме лоцирани нуди големи подобности, предности во однос на другите места кои се, например, надвор од Штип. Штип е град кој на вистина се развива, студентски се развива. Сите подобности му ги нуди на студентите. Во секој случај. И едуцирање, и однос професор-студент, тоа веќе го констатираме и заклучиме со самото формирање на Университетот Гоце Делчев Штип во првата седница на Сенатот, мораме нашиот однос со студентите да биде малку поинаков. Поинаков од ора што беше крутост, ние сме близки со студентите, но студентите мора да знаат дека ние сме професори, едуцирани за да ги едуцираме истите нив. Значи, односот е пријатен со цел, ако видете како е животот. Ако човек малку го слободи, што е станува покреативен, ние тоа го правиме студентите. Бидејќи имаме прекрасни професори кои работеле во практика, кои работеле со така на своји проекти и кои знаат да го пренесат своето знаење. Нашиот факултет нуди не само знаење теоретско, туку нуди и практично знаење. Значи, ние постојано се едуцираме. Нашите професори на Економски факултет се посветени со голема љубов кон работата. Значи,
ја сакат работата, ја ценат работата, го ценат знаењето и пренесуваат знаење на студентите. Тоа значи дека ние постојано сме во тек и со нашето дуцирање. Ние не престануваме како професори да се дуцираме, ние постојано имаме, пишуваме трудови, проекти, семинари, конференции и така натаму. Се со цел да пренесеме она што е најсовремено ке студентите. Сакам да кажам, уште еднаш да нагласам, значи местото во кое работиме ние, нашиот регионален простор, Штип, нуди многу поповолни односи да се студира од другите места. Трошоците, како економисти, ние првен трошоци гледаме, се помали. Времето на одење од факултет до дома се помали. Имаме тука помал град, во однос на Скопје или другите градови надвор Македонија. Во секој поглед, студентите можат да се организира своји вечерни забави, имаме маркети, кафечи и така натаму. Значи, ние нудиме она што го не го нудат другите факултети. Нашата мисија е да едуцираме квалитетни кадри, а нашата визија е уте другиот да станеме препознатливи, позитивно препознатливи, не само во регионот овдека, не само наша земја и надвор нашата земја. Не ценат, не почитуваат. Посебни пофални зборови слушаме од секаде, од сите страни. Ние сме тука лоцирани со самото основање на Университетот Гоце Делчев Штип. Денес нашиот факултет има дислоцирани студии во многу градови. Имаме. Најпрве, втората година развиваме во Струмица, каде имаме прекрасни студенти, прекрасен број на студенти кои запишува. Јас сметам дека се многу задоволен нашиот вод. Потоа, формираме во Кочани, паралелки, во Радовиш, Скопје, така да секаде тие се посетени. Јас мислам дека зошто се посетува економски факултет? Затоа што нуди можности за вработување во секое предпријатие, во секој субјект, секоја организација, без разлика. Било да е организацијата владина, невладина, било да е стопанско предпријатие, секаде се потребни економисти. Мора да се следат трошоците, мора да се следи целокупното работење. Ние даваме анализи, ние сме еден ми домајкини во куќата, а домајкинот ги има кесето, ги има парите и да знае да ги распредели. Ние тоа го знаеме. Денес на факултетот работат повеќе програми, меѓутоа мислам повеќе насоки, меѓутоа како насоки се меѓународна економија која беше развиена уште во почетокот, потоа здравствен менеджмент беше развиен почетокот, потоа имаме менеджмент и предприемништво. Имаме сметководство, финанси и ревизија, имаме финансиски менеджмент, банкарство, финанси и осигурување, и имаме и маркетинг. Сите тие програми работеа год навак, мислам дека распишуваме конкурси за маркетинг. Така, дали има некои нови студиски програми кои што се во најава да се планира да се отворат? Да. Значи, маркетинг веќе год навак го стартуваме со Божја помош. Така да сега следува реакредитација на програмите, за една година веќе почуваме и сосема, мислам, исти програми со поинакви називи и поконцентрирани. Значи, овие програми кои ги нудиме се квалитетни. Без разлика студентот која насока ќе заврши, добива звање дипломиран економист од областта на економски науки и потесната област, например, менеджментот, предприемништво или финанси и банкарство. Нашите студенти, без разлика која е настока ќе ја завршат, спремни се секаде во секоја организација, на секој работно место се работи. Но, ние даваме овдека едукација, значи, даваме теоретски сознанија со практични примери, во работната организација се користи практичноста, таа што е практичност таму, што е ментално во што се работи. Тоа што се работи во работната организација. Но ние имаме отворен видик на студентите, ако има потреба ги отворат книгите и знаат да се снајдат во секоја состојба. Ја знам дека моите студенти ќе бидат прекрасни, нашите студенти ќе бидат прекрасни. Ја слушам пофални зборови, па гледам интервју, претежно нашите студенти доста ги бират, ги ценат. Бидејќи, знаеме ние да се однесуваме како луѓе. Не е важно сега човек да има диплома, важно да остане човек, важно да се однесува, важно да се, кога ќе му се довери задачата, да знам да извршат. Ние тоа го правиме, покрај тоа што едуцираме, ние етички се осврнуваме кон самите студенти, ги градиме во еднина. Ние ќе бидеме задоволни и горди, како професори, кој слушаме дека нашите студенти кои работеа,
односно дире кај нас е прекрасна во работната организација. Интересно е дека на студентите полагате многу и ги вклучувате и во проекти кои што ги реализира самиот факултет. Често пати имате одредени анализи, одредени трибини кои што ги правите. Неодамна имаше една таква на која што беа покрај стручниот кадар кој што ги работи анализите, беа вклучени и студенти. Дали може да очекуваат студентите дека и натаму ќе бидат вклучувани и во истражувачки проекти заедно со стручниот кадар? Да, тоа е сигурно. Значи, нашата визија, нашите погледи се тие. Студентите не само да бидат неми слушатели, тие треба да бидат и активни слушатели, да слушат, да следат и да се вклучува во нашите проекти. Ние сме отворени трибините. Пред малку беше една прекрасна трибина, менеджмент на себе развојот, како ние да се градиме како личности, влегуваме во нашиот психолошки дел, влегуваме во наша тимина. Значи, ние влегуваме во мислите дека никогаш минатото не сме човеко да го парализира, па и нината да го хипнотизира. Реалноста е важна, реалноста. Студентите наши можат да се вклучат, ако има волја. Имаме. Ние видовте дека имаме и доста студенти присутни на трибината и беа активни. Ги имаме такви, ги имаме во секој град, ги имаме и тука студентите. Може, видете, знаете што значи? Малку поголема слободна студентите во тој поглед, сепак почит професор, студент, дава креативност. А тоа многу значи кога ќе, тие ќе сватат дека тоа многу значи кога ќе појдат во работната организација. Ќе значи што значи таа креативност која се дава. Во секој случај, интересно е тоа дека ќе можат да учествуваат во истражувачки проекти. Но, дел од желбите на студентите секогаш се да добијат искуства и од останати образовни институции и во странство. Колку можат да сметаат на тоа дека преку Еразмус програмата или на други начини, преку сработка на самиот факултет, дека ќе можат да се вклучат и да отидат на размена да добијат искуства и од некои други образовни системи? Благодарам, да, точно е. Значи, ние го правиме трендот на работата на современите универзитети низ целиот свет. И во Македонија, и надвор Македонија. Значи, нашите студенти, како и другите студенти од сите градови и од Скопје, можат да се вклучат во ова програма на Еразмус. Можат слободно, сигурно дека изразување на волја и сигурно има некои тестови кои да се поминат. Значи, ние имаме до сега пуштено студенти во Шпанија, во Словенија, во Романија, во Литванија, Бугарија, значи војнина, секаде ќе пуштаме студенти онаму каде ќе се изрази желбата од тие факултети да прифатат, поготово од земјите на Европска Унија. Знаете, тоа е програмата, е програма, добиваме ние план и спрема тој план се движиме и ги усираме студентите. Да, можат студентите слободни кои што, значи, кои што има желба и волја да бидат како се студира, што се студира, но сепак знаењето се стекнува и тука. Ние имаме големо знаење, нудиме големо знаење. Значи, само ако си има љубов и посветеност, се постигнува успех. И наши, исто така, кај нас и студира и странски студенти. Имаме студенти од Кенија, од Словачка, кои студираат тука. Сака да се запознат со тие, се доста задоволни. Во секој поглед. Во секој случај, тоа е добра промоција на самиот факултет. Интересен момент е од аспект на стручниот кадар. Се забележува дека стручниот кадар, професорите, асистентите на самиот факултет, имате и многу поискусни и помлади кои што веќе се здобија со искуство. Еден спој на искуството и младоста кој што веројатно треба да придонесе за поголема близина со самите студенти. Да. Тоа ние го негуваме. Тоа го има кај нас и ќе го има кај нас. Ние работиме тимски и мора да работиме тимски. Ги почитуваме ние и постарите професори, постари. Не се старите, ние се поискусни, возрасни, може да се каже. Да. И младите, имаме прекрасни млади професори кои до вчера беа асистенти, сега се доценти и јас сум сигурен и вложувам доста во нив дека тие се забележуваат идеи кои што ги наметнуваат и реализираат. Да, прекрасни идеи, го знаат, го чувствуваат искуството, знаат и тоа да го пренесат. Мене ми е драго, јас сум задоволен што работам во таква средина. Јас не би работел во средина каде професорите без разлика на годините не се вклопени во науката. Тие континуирано се вклопени. По-старите, по-возрастните со своето искуство и знаење, по-младите исто така има искуство. Јас разговарам со нив, сепак гледам како дали во собствените фирми на своите родители го гледат искуството, го црпат искуството. Или нивни фирми, мислам, нивни фирми војнина, кога ќе пренесат родителите, значи
имаме спој и спојот мора да се одржи, бидејќи кај нас мора квалитетот да победи. Значи квалитетот, никој друг начин не постои кај нас. Не постоја никакви други односи со студентите. Не смеат да постојат. Значи студентот само треба да знае, да учи, сега има моменти кога треба консултации, нема проблеми, ние сме тука. Тука сме и отворени секогаш за соработка, одговарате на сите можни начини. Имаше неодамна конкурс за стипендии за најуспешните студенти. Колку се успешни во поглед на просекот кој што го остваруваат студентите, колку сте задоволни од тој аспект, бидејќи оценката не е само за студентот, туку и за професорот, значи се разбира, како валоризација на она што го добива како квалитетно образование. Студентите се успешни ако учат, а учат. Нашите студенти учат, знаат дека во поднебе треба да се учи, да се постигне успех. Ние за вчера промовиравме најак студент на генерација на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Беше прв по просек. Имаме можности, значи нашиот универзитет и дава можности за стипендирање на појаки студенти, а исто така стипендии може да се добија од различни начини преку Министерството. Значи, треба студентите да следат, да пратат и да се конкурира на својото. Јас сум сигурен дека моите студенти ќе бидат успешни во живот. Сигурен сум, тоа сум убеден, му никој не може да го негира сето тоа. Бидејќи ги гледам, ги следам. Не само предам, но и гледам како се однесува. Значи, тие со нив комуницирам и вербално и невербално. Гледам заинтересираност на кај нив. Па да, ние сме виделе маки и маките мора да ги валоризираме со знаење и работење. Во иднина се разбира тоа што ќе го пренесете како знаење, целиот тим на факултетот, на економскиот факултет, треба да го валоризираат во својот живот. Кои се можностите за еден економист или менеджер во денешно време да најде работа со дипломата која што ќе ја добијат од овде од другаде? Вака сега, да ви кажам дека може одеднаш некој да се вработи, може би ќе кажам погрешно. Така. Значи јас сум чекал година и нешто за вработување, бидејќи сум дел имав и академија, не сакав да се активирам како офицер, чекав да работам во економијата. Бидете, сигурен сум дека нашите студенти се најдат своето место. Просторот, ширината е голема за економисти. Кажете ми вие каде не треба економист, кажете ми вие каде. Така. Значи нема организација, нема субјект кај што нема треба од економист. Но, не треба да губиме волја. Значи, и моите другари чекаа, па после останаа директори така натаму. Значи, јас сум сигурен дека најголемата можност за вработување ја нуди точно економски факултет. Ја зборам мој аспект, може би малку пофал, но е вистина зборам. Бидејќи, во секој куќе, ајде, во секој семејство е потреба домаќин тема, да изследи средства, да каде влегува и излегува средства. Па тука за тоа ние живеем. Како ќе се развиваме ако не ги следиме средствата? Так. Што би им препорачале на оние кои што се мислат и сакаат да се запишат на економскиот факултет? Што ги очекува на ова институција во рамките на Универзитетот Гоце Делчев на овој факултет? Значи, препорачувам да не размислуваат, бидејќи овдега ќе бидат задоволни, ќе се изградат како вистински личности, со трајни вредности, бидејќи тоа го нудиме, тоа го можат и ќе го можат студентите. Значи, и во работна организација е најчиста работа да бидеш економист. Секогаш си педантно облечен, секогаш си неизвалкан и така натаму. Јас мислам дека ако ме прашувате мене лично, аве сега мене лично да ме прашувате, иако мојата желба не беше да станам економист, беше мојата желба и друга дипломска има веќе со друга област, сакам нешто друго да станам, но после ја засакам работата. Ја сакам и сега, ја не менувам мојата работа од економист и менеджмент на друга работа. Бидејќи тоа е чиста работа. Гледате, вие самите гледате, вие можете да видите колку чиста работа, бидејќи ние го осознаваме сегашноста, ја осознаваме иднината. Значи, да не се двоума студентите, имаме програми, имаме и постдипломски студиум. Значи, јас да ви кажам наискрено, кога ги видам моите студенти на постдипломски студиум, како убаво одговара, јас сум одушевен за тоа. Значи, ние имаме, нудиме постдипломски студиум со неколку програми. МБА менеджмент, тоа е менеджмент, значи, со пособеност на кадрите за менеджмент и од областта на стопанството и нестопанските организации. Имаме 4+1 МБА менеджмент, имаме 3+2, оние што има завршено со 3 години, може да студираат уште 2 години да станат магистри на економски науки од областта на МБА. Значи, за МБА менеджмент ние можеме, примаме студенти од сите области. Значи, без разлика што како факултет има завршено. Так. Значи, примамо си да, бидејќи ние даваме основа, имаме и економски менеджмент предмети.
кои на вистина може да се вклучат и ќе да видат прекрасни утре други магистри и идни сигурно директори, сигурно менеджери во секој случај. Потоа имаме финанси и осигурување, имаме смер банкарство и финанси, финансиско инвестување, економска на економија на Европска унија, здравствен менеджмент и така натаму. Сите тие нудат способности нашите студенти да бидат прекрасни и задоволни во самата организација, но да бидат задоволни и тие што се вработените и пошироко. А секако они кои што ќе се одлучат да се запишат на економски факултет ги очекуваат 4 убави години со професорите, со асистентите, добивање на знаења и можности понатаму да се втурнат во животот со добри знаења за да се реализираат себе си, сигурно. Точно така, вие точно тоа го кажавте. Точно бидејќи не следите, и ние вас не следиме, вие не следите. Така е, така е. Тие нема да зажала бидејќи односот професор студенте малку поинаков во нас, нема крутост, ги сакаме како ги сакаме, ги сакаме и ги цениме. Тие се нашата иднина, нашата земја, тие треба да ја крепат. Значи, во секој случај тие ќе бидат задоволни кога ќе се израдат и како економисти добри, без разлика, и како личности. Најважно е во животот на човек да се изгради како личност со сите свои доблести, со трајните вредности. Не сакам луѓето Загреб да вика дека овој не е добар, ке секогаш на моите студенти каже дека се прекрасни студенти. Ги имаме и ќе ги имаме нашите студенти. Јас му препорачувам на сите оние кои што му треба студентите да ги земат нашите студенти. Ке видат, ке се уверат. Зависи во една семејство ако воспитуваш деца на малку покрут начин, тие ќе станат крути. Ние тоа го имаме, вие самите гледате овде. Малку пошироко, покреативно, а сепак студентите се студенти, мора да учат. Значи, што треба учење, треба учење. Значи, нема тука да али па затоа и дипломите се ценети. Така, ќе добијат диплома која што вреди. Ви благодарам, декане, на гостувањето во нашата емисија на Универзитетската телевизија и се разбира, ви посакувам да и студентите кои што студираат сега да израстат во одлични економисти и менеджери, а оние кои што се мислат да дојдат овде и да се уверат во се ова што говорите. Благодарам уште еднаш. Би благодарам и вас. Благодарам многу.